Свадба е голема, Стивен го женам. Тапам силно нека удри, зурли нека вија. Дај ми една шпица, мајко, сите да се напија. Замисли да си Македонец, роден на Срали, и твоите те крстуваат Стивен. И прво и основно, тие дома никогаш Стивен ти немаат речено. Баба ти те вика Стеван, дедо ти не те ни вика. Тој прекари ти клава. Ела ваму бе, пезевенк еден. Море ѓубре, ела ваму. Мајка ти ти вика Стив, или ако се од Прилеп твоите, може Стивио да те вика. Не може да знае. Татко ти те вика Стево, а другите Македонци таму и овде те викаат Стевче. Ко Пи Диди шо имаше 2000 прекари, така и. Па молим те, немој праиш Пи Диди работите шо и праи, молим, шо и праи наводно. Значи наводно е. И се замисли, појма немаш ни кај е Македонија, ни шо е, ни зошто е. Ама еден ден, негде таму кога почни зима да фаќа, твоите ти велат зимава нема да оиш ти на Бали или Тајланд или негде, туку ќе оиме во Македонија. Имаш слушано приказни, приказни за та Македонија. Од херојските подвизи на твоите татковци, дедовци. Или шо сторе херои овие? Уживај, батуле, јас да ти кажам. Не постои татко или дедо шо од Македонија, шо е било каде во светот, па и тука, шо нема херојски подвизи. И тоа едноставно така е. Сите Македонци се херои во нивната приказна. Па са ти како сакаш. Само тие биле, друг никој. И иди судниот ден, идите вие во Македонија родна, во родниот си град или село, и гледаш и не можеш да се изначудиш. Си викаш, кај ојдов, море чу. Растем во некој град голем, таму идиш тука, пци по патот, за дупките по патиштата да не зборам. Не се дупки, џакузиња по патот. Да влегваш да си искапиш малце, што сакаш да правиш. Одиш в село, куќата скоро распадната, татко ти вели дека е твоја, во неа живеат некои други роднини, прв пат во животот ги гледаш. Влегваш во славна Битола и са твоите ти прат турнеја. И прво ојте кај сато. И татко ти ти покажва, ова е сато. The Clock Tower. И ти го гледаш вака сато. Сат, ме сваќа. Кула и сат го. Милиони имаш низ свето видено. Та пошто шетат луѓето таму. Нас ни е блиска на душата, пошто сме тука растени. Убо ни е кога ќе го видиме сато, едноставно е. Не знај шо е, ама убо ти. На некој шо прв пат го гледа, шо не е од тука, мож ќе му биди убо, мож нема му биди, ама не се врзва емотивно, ме сваќа. И тргнувате надолу по широк сокак и татко ти ти вели: „Ова е широк сокак, ама како да беше поширок, по wide малце.“ Не, не, прашално е. Многу често го сакат да прашат нешто како порано шо прашваја со не прашва. Ова вака беше, не? Не! Истиот е широк, е како шо беше широк. Сеа дури поширок личи, пошто нема толку гужви, порано кога се насобереше народ, не се врвеше. И ти ако идиш прв пат ја гледаш улицата, си викаш: „Добро, уба архитектура, ама улица, разбираш.“ И почнуваат кафичите и гледаш цел народ собран и кафиња пие. Ти викаш: „Добро, ове луѓето работат нешто или не работат, што се дешава?“ Татко ти ќе ти објасни. Овде имам пијано кафе секој ден. Кофи, макијато мало, во големо. И со онакво со лајче. And then you bite лајчето for the whole day. Многу е убо е чувството. И ќе те седни татко ти на кафе негде кај што седел пред 100 години. Ти го носат кафето, кафе, разбираш. Лапнуваш то лајчето, пластика. Ти учен си таму, рециклираш негде по свето, е пластика ти дава, го гризиш, го фрлаш. Чудно ти е, ме сваќаш. Татко ти се вртиш, го гледаш, кефој. Ги гледа луѓето, мафта, цаури тука те ѓива, а? Оре, мајка да си вели. И опет едно време од нигде никаде некои роднини се појавуваат. По некое време се појавуваат и некои чупиња. Си викаш: „Море, мајка да шо е, ај, можда случајно се појави.“ Сејте пиете то кафето и тера. Пошто имаш роднини за гледање, ме сваќаш. Ош кај роднините, влегвате внатре, ја стрина ти иди: „Леле!“ Момент. „Леле, од кога се немаме видено? Убав на тетка, тој. Влагајте, сединај, што ќе се напијате?“ Оти тоа е најбитно, што ќе се напиеш, другото не е битно. И седнувате на маса и вели: „Како све?“ И ти дремиш вака, појма нема што ти збор. Се врти татко ти да ти преведи. How are ya? Јаскин, how are ya? Good. Need a sleep? Како Австралија? Good, good. Ти се вртиш пак кај татко ти, татко ти вака ти прави, бе, уживај. И тоа се повторува секој ден. Секој ден излегвате, секој ден ојте на истото кафе, после тоа ојте кај роднини некој, после тоа вечерта па излегвате. И кај да ош, сегде некој чупиња излегва. Ти уствари појма немаш дека си тука дојден со причина, бе, батул. Твоите сакат да те оженат. Е, са тоа некогаш му успева, некогаш не. Ама ако успее, е, тоа е веќе, од тука големата почнува. Ако случајно Стевче си најди некое чупе ту, некое маре тука во Битола. Па тоа е, батуле, радост невидена. Пример, така некој брачед ти е дојде, две недели е тука и ти се јавува: „Еј, брат, за една недела свадба прави.“ Чекај малце, бе. Шо прави за една недела? Свадба, свадба. Море, дупка не се копа за една недела. Која свадба правиш ти? Уште си джетлег, шо викате вие таму од авионот, свадба ќе прави. Абе, кој шо рековме минатата емисија, опасни се тие е пасошите, не може да зајде. Е, се додуше има луѓе и си годат, бе, ќе дојди, ќе му се погоди работата, одма, та, та, нема мрдање. И како се најавува свадбата, тука одма почнува спремање. Прво шо прави? Прво на забар. Пошто таму да направиш ен заб ѓаволиполе, овде ќе дојдат сите заби, ќе ги направат бели, цакум, пакум, абе, мислиш, кристали има во та устата. Џам забите. Е, са трони ја креват цената и на ние овде шо живееме. Кога ќе дојдат тие на лето, ама нема врска, ајде, не е проблем. Како вие шо сакате Македонија и правите се за не оттаму некаде, така и ние ќе направиме, не е проблем. Нека врти пара. Значи, ако не најдеш австралјанец негде на забар, еве ја. Што значи вие со пасошите шо барате нешто вао, она, ојте посејте на забар таму во чекалните. Шо знаеш кај ти е среќа? И не се плашете. И да е партал во устата ќе среди забар, уч се секирајте. И тука одма се договара кафана, се договара све што треба се договори. Велиш, од кај најде, море, најдовте термин. Кога е свадбата? Во среда. Ајде, ајде, зубо нека е. И јасно ти од тој момент дека ова ќе биди чешити. Оти ќе речи, оти родителите него ги знаат старите стари адети што ги праеле тие на време. Родителите од на чупето страната тука што се знаат 6000 различни адети, пошто на 200 свадби што имат одено сегде нешто различно прати, са не знаат кој е точниот адет. А ти како млади живее негде таму ги знаеш тамошните адети. И тоа се некојаш ептен традиционални свадби, ама некојаш знаат да бидат бучкури. Ама битно веселба има стално. И ќе најдат простор, ќе најдат музики, све ќе најдат, цвекина, фустан, држ, не дај ти реков ми речи. И се спремате ви, ојте кај брачедот и влегваш и го гледаш облечен некој костум хавајски пример. Вика, шо правиш, бе? Оти, не е убо? А убо е негде за на Хавај, костум, клај, зец, се знае. Жешко е. Шо ќе правам, ќе потам. Ќе потиш секако, бе, бате, дено е тако. Влегваш в тавче, в тавче во пеколо, кога ќе влезиш сакал, не ќе потиш ти. Жежи одоздолу. Ќе влези мајка ти шо му паѓа таму тетка, нешто ќе види, леле, шуба, многу си убав. И ти дремиш вака, песосан си, велиш, мене ме теравте костуми да клавам, да убав бил во хавајски, со кратки, со куси панталони костум. Ха! Коне си ојдов по рамбовка. И да свирачите почнуваат да свира, се фаќате наоро, се фаќа зето напред, појма нема кај тера. Тие го играте она рамното, тој цело време вака со нозете контра мал. Наштиман од сабајле напрем питулица. И тука тргнува музики, чуда, и се собирате оттука и ојте право кај невестата со лимузина. Чи мора лимузина се лимо, ако нема ништо не прави. Ојде кај невестата, излегва зето од лимузина, со хавајски костум, со куси панталони, куси рака. Овие од кај невестата го гледат вака насмеани, избунети, зачудени, сакат да изреагират, ама кај смеш да изреагира? Зето иди. А вие така мислите, море, зето од Австралија кога ќе дојде, чинело, не чинело, ќе се насмее. И такви сите во фази да збунети. Е, добре дојдовте, леле, шо си убав. Зето најубав. Тие сите што имат правено свадба, нашите позади карат, врнат, пошто имат киснето во костуми. Излегва таткото на невестата, го гледа зето, почнува да плачи, зето мисли од среќа, овој плачи, си вели, јако ќе ми го земи чупето, море, види го костум, немој да клај. Не оти костумот е репер за човечност или не, ама нема врска, тие се овде размислувањата. Ако не клај костум, зет, готово, свето пропадна, сега земјата однопаку ќе се врти. Излегва оттаму невестата дотерана, шминка, фризура, фустани, мустани напраена. Абе, шо да ти кажам? Застанва до зето, е, тек тука почнуваат сите да плачат од кај невестата. Каква и да е, за нив е најуба. И кога ги видат до некој со хавајски онакви, нив му мава во глата, некоја жичка му спојва внатре и тоа. И нема врска, влегват во лимузината, о, црква, општини, не знам како му одат процедурите кога е некој од странство, нема врска. И на крај одат в кафана. Одиш ти пред кафана, клаено онакво модерно како што е сега, да ти пиши Стивен и Марето. Влегваш внатре, го гледаш Стивен, друг костум хавајски клаен, папо куси, само на потемни бои малце, пошто ноќе е веќе. Од 20 стои на нозе, питулица направи. Не дека не пие таму, ама не е учен како нас овде да пие. Ги гледаш сите што се дојдени од Австралија, покето, што немат живеено Македонија, се веќе паднати, клапнати, глајте малце нама. Суратите жар црвени. Поминват сликања ова, она и почнуваат првиот танц. Стивен, немој да стои, батул. Невестата го крепи, македонска невеста, силна. И тука полека се вжештува ситуација. Фаќа тора, се игра. Чуда, ти реков ми рече. Знамето, то заборев да кажам. Цел ден Стивен гледа знамиња, некој со 16 краци, знамиња, пиштоли, ножои, нешто. Појма нема шо гледа. Негде му прати комити, излегват чуда. То мора да е некој доживљај да си од надвор негде. И се игра тука. Пари летат на сите страни, музичарите расположени. Додуша и не е правило. Некојаш динар не летнува, ама нема врска. И урлате тука, игра, сите. И едно време од нигде никаде. Говор ќе ти држа. Тука ние многу не кажуваме приказни, се зедоа, се зедоа, терај, ајде. Ората, вечерата, па чочеци, нешто забавно, незабавно, букето, ајде со здравје. Не, батуле, странство ти кажуват приказни. Ништо не се секираш ти. И станва некој другар на Стивен да кажи два збора. Се тој кај акценто англиски измачкан му е, кај јазикот му измачкан, оти пепел е направен, не може да стои на нозе, го држат вака двајца од страна. Кај и тој не знае шо збора. Ама ајде, ајде, да се потруди. To the best mate in the whole world, Steven and Maria. May you live in prosperity, security, love, and many children. I just wanna say I love you. It's not gonna be the same. И тука го земат, го прибират, пошто ќе знаеш шо ќе кажи понатаму, чим почна да плаче, од тука непресметлив е, готово. О, по другата страна, мајка му и татко му на Стивен. Седи, море, без нив нема мрдање. Многу сме радосни што Стевче ја најде Марија, убо чупе од наша Македонија. Душата не боли, одамна сме заминати и стално мислиме на Македонија. И многу сме радосни оти Стивен наш најде жена македонка. Да живее Македонија. И него го тргат да седне. Битно многу радосен е. И се гледа тој од кај невестата и си вика: „Шо прат ове, шо му, види ги будали, се срамат тука пред народот.“ Арно ама, мајка и го буца татко и: „Стани, море, и ти кажи нешто, стани.“ Тој Илјушката: „Стани, море, стани, кажи нешто. Срамота е тие, кажват ти да не кажиш збор два, стани.“ А тој со лакто враќа од оваа страна: „Доста, море, ќути, како нешто ќе зборам, два збора немам кажано во живот, ќути таму.“ Нека помини, ама тој стрико му шо ги зеде од авион, ти шо си мислиш ти, тој нема да кажи нешто? Ај, ја да кажа два збора. Стевче наш многу убо дете. Значи, многу убо дете, од пелени го знам. Уште тогаш како и полнеше пелените, јас реков: „Е, овај ќе биди маж. Овај ќе биди маж и жена ќе земи македонка, па шо сака нека.“ И така беше. Не беше така? Така беше. И него жена му го фаќа, го трга: „Седи, море, не зборај глупости, срамиш тука.“ И ќе го гази под маса. Ама од немирисарско натаму кога ќе фатиш негде, секој пат кога те стапни жената под маса, ти му се вртиш пред сите, му вели: „Ме газиш, мори?“ „Шо ти зборам, не кажувам нешто што не е вистина, така е.“ Па нека се и поцрвената ако не му е срам после. И така после ќе фатат чочеци, мочеци, ти реков ми рече. А сега во чест на свадбата на Стивен и Марето, ја ако постојат Стивен и Марето, ако му ја погодам приказната што се случи, тоа ќе види се пажа не виде. Ама во нивна чест сега ќе ја завршиме работава со песна. Свадба македонска да направам, мома македонка јас да земам. Со дукати, мамо, наредена и со срма, мамо, накитена. Поздрав, Македонци, фала шо ме гледавте. Поздрав, Македонки, толку од мене. Поздрав, имајте убав ден.